makar jedno kolo u košarkarski šampionat na Makedonija. Kako ke se nosi ova ekipa so ta uloga i načinot na koji ste stignate do liderskoto mesto, verojatno je seriozna opomena za ostanatite ili pak prikaz deka i ovoj Peristar je seriozna ekipa? Iskreno, kako što kažem pred malko, ne treba to da ne zalažemo mnogo. Треба да останеме приземени на земја, да се спуштиме малку, да ги искористиме празниците, да одмориме, да се вратиме, да си готираме истиот пат како што го готиравме до сега, да се спремаме секој натпрва како што се спремаме сега максимално, на тренизите исто да тераме максимално. Па здрави Боже резултатите, гледаме дека се доаѓаат сами по себе, ако сме поштени спрема тоа што сме договорени и тоа што го сработуваме. Благодарам, многу успех, среќни празници. Фала многу.